За 4 години заедничка акција на полициите од Македонија, Австрија, Германија и Холандија. Осомничени се 400 луѓе и запленети 4 тони дрога. Европската полиција Европол објави сумарен извештај за големата операција која почна во 2010 година и во која е растурена огромна криминална мрежа за криумчарење и продажба на дрога во земјите од Европската унија, а чија база се наоѓала во Македонија. Членовите на наркобандата хероинот го мешали и го пакувале во земјава, од каде што преку балканската рута го транспортирале во европските земји, најчесто во Германија и во Австрија. Македонските дилери најмногу биле регрутирани од Велес, кој стана познат како градот на Франкфурт мафијата. Македонската полиција во неколку акции во рамки на операцијата со кодно име Диригент во изминативе години уапси 70 лица, а заплени над 200 килограми хероин. Беа документирани и трансфери на пари тешки неколку милиони евра, заплените 10.000 евра, како и голем движен и недвижен имот на дилерите кои со години учествувале во шверц на друга, најмногу во Виена и во Франкфурт. Годишниот обрт на пари во наркобизнисот во Европа, според проценките на Европол, изнесува 12 милиарди евра.